Мели, здраво! Добре дојдовте на Брзозборки со Филип. Денеска имаме брзозборка на буквата, на која буква беше? А, Б, В, Г, Д, Ѓ, Е, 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 на Е, да. Ајде да ја чуеме денешната брзозборка. Едно еже од елка се гали. Ептен му е убаво, ништо не му фали. Ајде пак. Едно еже од елка се гали. Ептен му е убаво, ништо не му фали. Ајде побрзо. Едно еже од елка се гали. Ептен му е убаво, ништо не му фали. Е, а сега ми текна. Еднаш во мојот двор се појави едно мало еже. Многу беше слатко. Ги викнав Марко и Дарија баш да го видиме заедно, да видиме дали треба да му помогнеме. Ежето се викаше Ешко, ама јас го викав Мешко. Знаете зошто? Е, па малку беше така дебелко, како мене. Ајде, денеска, добро, немам баш време да ви раскажам. Ај, уште еднаш да пробам, уште малку побрзо. Едно еже од елка се гали, ептен му е убаво. Не, се збунив. Ајде пак. Едно еже од елка се гали, ептен му е убаво, ништо не му фали. Едно еже од елка се гали, ептен му е убаво, ништо не му фали. Браво, Филип! Кој си кажа? Јас. Ај сега ќе одам да видам Ешко, дали можам да го најдам. Ајде, чао, дечки. Ешко!